Со свечена академија, единствениот град во државата кој носи име на светец, Свети Николе, го одбележа својот заштитник, светиот Николај Мирликински чудотворец. Свечената академија беше повод градоначалникот Дејан Владев да ги истакне своите заложби за модерно и просперитетно Свети Николе. Сета енергија на творење и создавање би сакал да ја насочам кон градење на нашата општина, која зрачи со својата сплотеност, заложба за еднаквост и стремеж кон економски, социјален, културен и образовен просперитет. И рамо до рамо со сето граѓанство да изградиме општина еднаква и отворена, скромна и стабилна, каде што секој човек би посакал да остане и да ја гради својата иднина. Во оваа насока, програмата за работа за наредната година опфаќа голем број активности. Изградба на нова градинка во село Ерџилија, која што веќе ќе започне со изградба на почетокот на наредната година и која што ќе се гради 16 месеца. Подрачното училиште во село Горобинци ќе се адаптира со простории за детска градинка. Започнатите активности за асфалтирање на потегот од населба Рудина и населба Белкамен во должина од 2,6 километри. Асфалтирање и поставување на атмосферска канализација на улиците кај Лозов расадник, три улици со пет крака. Ќе се започне конечно и со уредување на речното корито и партерно уредување на кеот со клупи и канделабри. Реализацијата на планираните проекти е можна само со заедничка соработка на градоначалникот и советот. Секогаш отворени за соработка, подготвени да излеземе во пресрет, да ги разгледаме проблемите на луѓето што живеат во ова мало, а свето градче, да дебатираме за нив, но истовремено да изнаоѓаме начини за решение со кои ќе помогнеме и ќе ги поправиме нештата што не се функционални. Годинава највисокото општинско признание го доби Брегалничката епархија. Да ви го честитам овој празник, посакувајќи ви многу здравје, многу љубов и многу успех, и посебно успех на новиот градоначалник да продолжи да гради, да прави, да остава дела, а воедно и да ја воздигнува црквата, како што и нашите предци во најтешките времиња ја чувале, пазеле и верата и ја граделе црквата. Награди и признанија им беа доделени на најдобри ученици и наставници, општественици, бизнисмени, спортски клубови и спортисти, кои со своите активности во изминатата година дале свој личен придонес за промоција и афирмација на Свети Николе.